Конечно се решава проблемот со снабдувањето со квалитетна вода за пиење за жителите на карбинското село Аргулица. Наскоро за потребите на овие жители ќе се копа нов бунар за вода. Во овој буџет предвидено е изградба на бушотина, односно бунар ХИ 350 во должина од 30 метри. Очекуваме некаде 4 до 5 литри во секунда да извадиме вода, пумпна станица и приклучување во објектот кој што е веќе постоечки водоснабдителен систем. 300.000 денара е за бушотината, односно за бунарот, останатите 400.000 претставуваат средства за пумпна станица и поврзување на пумпната станица со постоечкиот цевковод. Аргулица е едно од поголемите карбински села и овде живеат околу 130 жители. Речиси секое лето, тие се соочуваат со проблеми во водоснабдувањето како резултат на ниското ниво на постојните бунари и намалената издашност. Тоа мислиме дека водоснабдувањето во село Аргулица ќе биде подобрено, односно околу 130 домаќинства во село Аргулица ќе имат непречен снабдување со вода за пиење. Инаку, Карбинци интензивно работи на целосно решавање на проблемот со водоснабдувањето на целата територија. Општината веќе е во фаза на создавање услови за изградба на нова пречистителна станица, со што ќе се овозможи приклучување кон хидросистемот Злетовица.